Доктор Трековски, од среда Германија целосно е во локдаун во пресред на Божикните и новогодишните празници. Причина за тоа се високите бројки на починати, но и на заразени таму. Познато е дека здравствениот систем во сите европски и во сите светски земји е оптеретен секаде, па така и во Германија. Според вас, има ли надеж со овие мерки кои што ги предлага Германија да се намали ковид статистиката? Точно, бројот на заразени се качува, автоматски штом се качува бројот на заразени, се качува бројот и на починати, нели? Тоа е процентуално, но со тоа што кога ќе се покачи бројот на заразени до тој степен што здравствениот систем веќе тоа не може да го издржи, тогаш и смртноста, нели, процентот на смртноста ќе се покачува. И сега имаме еден избор што може да направиме, а тоа е моментално да го стопираме општеството, односно да направиме еден тотален локдаун, и за тоа се одлучи Германија. Колку покасно се одлучи да закочиме, да го стопираме општеството, толку појако мора се стисне кочницата. И сега сме ние стигнати до тој степен, што за Германија, да речеме, не свойствено, но здравствениот систем е на лимитот. И единствено нешто што може да се направи во моментов е локдаунот. И локдаунот сега одега ќе има ефект. Нели, ова болест се шири од човек на човек. Ако сите луѓе останат дома, вирусот нема како да се шири, тоа е јасно. Но ефектот ќе го видиме како прво тек недела или две недели после почетокот на локдаунот, нели? Бидејќи овие што се заразиле денеска ќе се појават симптомите после една или две недели. Значи, за да видиме некој ефект од локдаунот, треба почекаме прво една-две недели минимум. Тоа е едно. Како се одлучи Германија тоа да го направи? Германија ги започнува Божикните празници порано. Значи, обично на 24-ти нели е тука Божик, но сега од среда почнуваат, школите се распуштат, градинките се распуштат, на работа ќе се оди понатаму, нормално, тие што не можат хоум офис, ќе мора да одат на работа. Аптеки и продавници што се есенцијални, нели, за општеството, ќе останат и понатаму. Доктора, каква е состојбата во Германија во болниците? Оптеретени ли сте? Има ли место за хоспитализација? Има ли доволно медицински кадар? Еве, во Македонија ние се соочуваме со недостаток на медицински кадар. Особено лекари и медицински сестри се навистина необходни во нашата земја и не можат со толкова бројка да се справат. Каква е состојбата во Германија? Тоа е голем проблем. Тоа е голем проблем на сегде. Во Германија исто така, затоа и Германија е отворена, нели, за лекари од сите страни на светот. Така се најдов и ја во Германија, поради тој дефицит на лекари кој што го има на секаде. Значи, секој се справува со тој проблем. Посебно голем проблем се сестри кои што се обучени во интензивна нега, бидејќи апарати може да се купат, машини може да се купат, ама персонал не може да се произведе за два месеци. Тоа е проблемот. На нас лекарите ние немаме многу избор, колку сме во болницата, толку сме. Колку пациенти има, толку има. Ние сме тие, ако има повеќе работа, едноставно мора да останеме повеќе на работа. Тоа се условите моментално, што не го гледам како некоја голема катастрофа, еве ќе издржиме уште колку време и да е. А се надевам нема да е многу. Но моментално ситуацијата не е добра. Сите повеќето болници се полни. Ја болницата во која што работам веќе е полна од пред една недела, сме одјавени од официјалниот систем. И болните од ковид се појавуваат не само на одделите каде што ги третираме тие заболени, туку и на нормалните одделите каде што лежат нормални пациенти, полека се појавува еден друг заразен, што представува огромен логистички проблем за болницата. Така да. Може ли да ни објасните на кој начин ги третирате пациентите таму, ете, токму во вашата болница каде што работите? Каков е процесот? Како изгледа еден ваш работен ден? Вака, класичната медицина, моментално во оваа пандемија, има неколку алатки кои што ги користи. За жал, класичната медицина моментално не ги третира пациентите кои што се со малку симптоми, кои што нема тешка клиничка слика, туку се чека да дојдат во болница, се чека дали ќе се вложи сликата или не, и тогаш превземаме нешто. Третманот
кога ќе дојдат пациентите во болница, значи за предклиничкиот третман може да разговараме посебно или последно прашање. Така. Сега ќе разговараме за клиничкиот третман. Клиничкиот третман е следниот, зависно од тоа во која фаза е пациентот. Симптоматска терапија добива секој, нели? Симптоматска терапија значи што мака има пациентот, за тоа добива третман. Е сега целна терапија во врска со коронавирусот моментално немаме. Еве, слушаме Германија развива некој лек кој што можеби до година ќе биде пуштен. Конкретен лек за коронавирусот кој што ќе биде првиот таков развиен лек, но се уште го немаме тоа. Што добиваат нашите пациенти? Ремдесивир беше летото почесто користен, сега се помалку и помалку. Антивиралните лекови се даваат. Најдобро е да се дадат што порано во болест. Значи, само што ќе заклучиме дека пациентот има симптоми, дека очекуваме тешка клиничка слика, најдобро е да се даде антивиралниот лек кој што го имаме на располагање. Во случајов тоа не е можно, бидејќи ова е како прво, што е скап лек, тоа е едно, друго што се користи само интравенски, значи го нема како таблети. Значи, одлучуваме од пациент до пациент каде ќе го дадеме. Секој пациент на кој му треба кислород, добива дексаметазон. Тоа се официјалните препораки според студиите кои се направени. Друго, секој пациент што лежи во болница добива антикоагулација во форма на нискомолекуларен хепарин, односно марката, да речеме, сега што се користи почесто е клексана, ние што го користиме, но хепарин би било, да речеме, најдобро нешто што може да се користи, бидејќи има и антивоспалително дејство, но сепак, кај ризик пациенти, антикоагулацијата е важна во оваа болест. И значи, тоа се лековите што ги користиме и нормално, зависно од пациентот во која фаза се наоѓа, дали му е потребен и антибиотик дополнително, доколку е во некоја фаза на болеста, каде што неговиот имун систем е толку слаб, што веќе се надоврзала некоја бактериска суперинфекција, па треба се третира и тоа. У такви поединични случаеви одлучуваме дали да даваме антибиотик или не, но не чисто препишување на антибиотик на сите без предходно да се размисли дали е потребно кај индивидуално да се одлучи за давање на антибиотик. Тоа е за терапијата. Сега, викендов, еве, јас лично се информирав за уште еден лек кој што слушнавме минатата недела дека во Америка е група лекари кои што излегува и направија еден апел до големите, да речеме, корпорации, до Светска здравствена организација, нели, Ивермектин, кој што по тоа што го прочитав викендов, најверојатно и ќе почне да се користи во блиска иднина. Само се чека сега да некој да потегне, нали, да направи прв потек, па да видиме и другите да следат. Може да збориме на таа тема, ако сакате. Го имате тој лек во Германија? Тој лек е многу лесно достапен. Значи, тој лек е многу ефтин, одамна е одобрен од FDA. Значи, тоа е исто така нешто позитивно. И нема многу несакани ефекти, се стварно ретки и е користен до сега, што прочитав податок, мислам дека на 3,5 билиони луѓе е веќе испробан лек. Значи, се дава за шуга конкретно леков, а и кај кучиња се користи во ветеринарната медицина за паразити. Што значи дека е предности му се, е безбеден лек, многу испробан во последни години, веќе испробан, безбеден лек, одобрен од FDA и ефтин лек, и лесно достапен. Значи, тоа му се предностите. Други предности се тоа што би се користел не само како терапија за COVID, туку и профилакса за COVID. Дали pre-exposure или post-exposure profilaxis. Значи, дали пред да сме биле во некој ризик контакт, да се зима лекот како заштита, например, кај здравствени работници, кои што сега го стапат во контакт, или пак, откако сме стапиле во контакт со некого ризичен пациент, посебно во фамилија, доколку некој пациент, доколку има некој заразен, па и останатите членови на фамилијата да го земат, но не само профилакса, дури се користи и за терапија. Така да, тоа што го слушнав за леков и досега го прочитав, се добри работи. И искрено, според, само што мора да се напомене, 21 век медицината работи, нели, evidence-based. Така, ние лекарите
малку сме влезени у тоа безбедно поле што ни го сигурна зона што ни го овозможува ова evidence based medicine. Каде што се прават одредени студии и од нив излегуваат резултати, ни кажуваат, еве, овој лек е испробан на толку и толку и толку луѓе, овој лек има ефикасност, овој лек е препорачан според guidelines да се користи. Добро, ние го ги гледаме тие студии, задоволни сме, го препишуваме лекот понатаму. Е сега, користењето на овој лек би било off-label, нели, надвор од тие препорачувања, надвор од тие guidelines. Така, дали ќе може овој лек да си го користат граѓаните на своја рака, еве, народски кажано? Или сепак ќе треба тоа да биде препишано од соодветен лекар, од специјалист? Тоа е друго прашање на своја рака, нели видовме што се случи со антибиотиците, со употреба на антибиотици на своја рака, тоа е една голема катастрофа што може да се случи на едно население, буквално катастрофа. Антибиотиците се супер лек, супер изум, но употребувани на овој начин се едноставно катастрофа. И тој голем експеримент што се направи, што самото население си го направи на себе, ќе видиме какви последици ќе донесе, кога ќе излезат официјалните статистики. Но, доколку населението одлучило си го направи тој експеримент на себе, ере, јас лично ќе одам од себе, јас пре би си направил експеримент, да речеме, со ивермектин, отколку ли со некој антибиотик. Дали на своја рака треба да се взима, у никој случај. Во никој случај. Затоа сме ние поставени тука од населението и од нели од властите, од задолжните лица, затоа сме поставени ние тука како лекари и сме обучени за тоа да советуваме населението и да препорачаме што е според последните податоци најдоброто нешто откриено за оваа болест и е наша обврска како лекари постојано да ја пратиме најновата литература што излегува за да можеме најдобро да помогнеме на пациентите и секој го прави тоа колку што може подобро. Така, доктор Трековски, во Македонија еве можам да кажам дека на големо граѓаните освен антибиотиците, односно сумамедот кој што некои од граѓаните го користат и превентивно за COVID-19, исто така се употребува многу висока доза и на витамини кои што ги пијат секојдневно. Дали тоа колку е добро а колку е лошо оваа практика? Вака, превентивна употреба на антибиотик, да не се изразам сега вулгарно, ама според мене е нешто многу лоша идеја. Многу лоша идеја. Тоа е како да речеме денеска превентивно да земам некој лек за болка или некој јак опијат, у случај да ако искочам надвор на тротуар, паднам, се сопнам и се повредам. Е, на таа база може да се споредува. Значи, тоа е многу лоша идеја, превентивно антибиотик да се зима. А за витамините? Витамини се сосема друга работа. Витамините, поради начинов на кој што живееме денеска, нели и страната која што имаме, повеќето од нас имаат недостаток на еден или друг витамин. Еве дискусијата за витамин D, што е факт дека најголем дел од популацијата има дефицит на витамин D и е докажано дека дефицит на витамин D донесува до полош исход кај оваа болест. Значи, поголема смртност кај оваа болест. А не само кај оваа болест, кај многу други болести. Значи, витамин D е исклучително важно во овој период да ни е во нормално ниво. Е сега, ме прашува за совети колку да взимам, докторе, витамин D. Ние во нормални ситуации, нормална ситуација, секојаш препорачуваме прво отидете, измерете го количеството на витамин D во вашата крв, а после тоа ќе разговараме колку ќе субституирате. Во оваа ситуација, каде што тоа е тешко, јас идам повторно off-label и препорачувам да се субституира во зимските месеци витамин D. Што субституира друго луѓето? Витамин C. Може, зашто да не? Која е штетата која што ќе ја направи витамин C? Тоа е хидросолубилен витамин. Да, но измеѓу овие витамини земаат суплементи, односно цинк, оние останати суплементи кои што се познати како борба против COVID, како превенција од COVID-19. Дали граѓаните во Германија го прават ова како што ова што го прават и македонците? Дали на своја рака ги зимаат овие лекарства? Не во таа мера, не во таа мера. Во Германија тоа не е застапено во таа мера. Во Германија мора признам населението има многу голема довера во здравствениот систем.
и кога некој ќе дојде кај нас, стварно ги слушаат нашите препораки. И не навлегуваат во тие, да речам, замки, каде што луѓето почнуваат да си праќаат пораки од еден на друг. Овој рекол тоа, оној рекол ова, овој лек земи го, оној лек земи го, па постојано се на готов, постојано се на стрес. Ја не го земав овој лек, он го зема овој лек, дали да го купам јас? Значи тоа е, као прво, голем психички терет за населението, каде што неинформирани луѓе, необразовани медицински луѓе, мора самите да ги анализираат податоците, да трчаат по аптеки, да прашуваат што да купам. 90% од тие работи најверојатно се грешни или принципот кој што го разбрале е грешен, бидејќи не можеш ти за еден или два месеци да сватиш целата човекова физиологија и да бидеш свој лекар. Затоа секогаш треба да иде тоа во комуникација и соработка со лекарот. Витамин и цинкот. И за цинкот има добри студии, има добри показатели дека би можел да биде корисен во оваа болест. Цинкот има и не само имуномодулаторско дејство, туку и антивирално дејство во одредени концентрации, ама кои што не може да се постигнат во нашата крв, бидејќи би биле тие токсични. Но, еве, јас пак ќе кажам, лично за себе, поради начинот на кој што живееме, поради храна сиромашна со микронутриенти, и јас за секој случај субституирам мултивитамини. Штетата што може да дојде од тоа е минимална, доколку се држиме на препорачаните дози, а користа што може да дојде од тоа е голема, потенцијално, и затоа јас го правам тоа. Како лекар не можам општо на целото население да кажам зимајте ова толку милиграми, зимајте ова волку милиграми, како што се очекува често според прашањава што ви дојувам. Но тие некои општи насоки дека фармаколошка интервенција е потребна, но не само од гледна точка на откако ќе влеземе во болница, туку и превенцијата исто така треба да остане во видното поле. Така. Начинот на живот и превенцијата. Така. Доктор Трековски, јас би се навратила во однос на, го изоставив тоа прашање за пациентите кои што се на респиратор. Во Германија има такви многу пациенти со оглед на големото население. Во Македонија морам да кажам дека само двајца пациенти, мислам дека тоа беше пред неколку месеци, беа извадени од респиратор и преживеа. Го преживеа COVID-19. Каква е состојбата таму? Има ли повеќе излекувани од респиратор? Поточно, има ли повеќе пациенти кои што се преживеале од кога биле ставени на респиратор? Каков е нивниот третман? Како ги третирате тие пациенти? Вака, респиратор е најагресивната форма на терапија со кислород и мора да се избегне. Значи, тоа треба да биде целта на секој лекар да ја избегне, но кога ќе дојде веќе до таа е доста корисна алатка, кај бели дробови кои што откажуваат полека. Успесите од респиратор се движат околу 50-60% од пациентите преживуваат. Значи, смртноста е голема, мора да се каже. Е, сега јас не знам од колку вкупно луѓе само двајца во Македонија преживеале, значи тоа е друга работа. Но мора да се каже дека во целиот свет смртноста кога ќе дојде веќе до респиратор е голема, но респираторот е супер алатка кај погодени, кај одредени луѓе, значи не може и кај секој да се користи таа алатка. И ние имавме добри резултати. Бар во нашата болница имаше доста, еве, можеби таа статистика 50-60% важи и за нас, преживеани на респиратор. Се разбира, тоа не е краткотраен процес, тоа е процес кој што трае недела, две, па одвикнување од респиратор, па лекување на понатамошните последици од таа терапија. Така. Докторе, уште едно прашање, дека малце немаме ни толку време, сакам да ми кажете како се третираат пациентите во Германија, кои што се на домашно лекување. Дали здравствениот систем има обезбедено медицински кадар кој што оди во посета по домовите за да ги нагледува пациентите кои што ете се заразени со COVID? Дали има некој таков систем кај вас? Има таков систем, со тоа што мора се каже дека тој систем е веќе преоптеретен и дека почнува да се расклатува, да не функционира толку добро. Инаку, ние ги пуштаме пациентите на домашно лекување и потоа е задолжен здравствениот дом и има една нешто како
брза помош, домашна посета, да наречам кафаудинс се вика тука, кој што може да го повикате дома, да дојде да ве прегледа, да ги измери виталните параметри и да ви даде совет дали да одете во болница или да останете на домашно лекување. Конкретни препораки за луѓето кои што се дома немаме, односно им викаме доколку имате проблеми, болки, напите се нешто за болка, пример парацетамол. Тоа го нуди класичната медицина и многу не се советува на профилаксата во домашни услови, односно на оваа проблематика што ја зборев со недостаток на витамини, исхрана и така натаму. Советот кој ги отпуштаме од болница се одете дома, чекате да видиме како ќе се развие сликата, доколку има потреба, повелете повторно кај нас во болница. И за крај, доктора, би ме прашала околу вакцинацијата. Во Германија се уште не е започната. Знаеме дека во Велика Британија и веќе русите почнаа да практикуваат вакцинација против COVID-19. Што мислите вие, кој е вашиот став околу вакцинацијата? Вие би се вакцинирале ли, со која вакцина, според овие кои што излегоа до сега? Како релевантни ги кажам. Кој е вашиот став околу вакцината за COVID? Значи, вакцината е една алатка без која што мислам дека ова криза не би можеле да надминеме. Но вакцината не е нешто што можеме одеднаш да го спроведеме на целото население. Но, со тоа кажано, од јануар веќе почнува вакцинирање во Германија. Така. Што значи, почнуваат ризик групите и здравствени работници, значи јас ќе бидам вакциниран. Со која вакцина? Сега моментално се од Pfizer вакцините, mRNA вакцините тука, нели? Така. Но се развиваат и други паралелно и најверојатно наскоро ќе бидат достапни. Така да доколку некој има недоумици, не е сигурен за едната вакцина, може да пробат друга вакцина. Ефикасноста до сега на овие вакцини им е слична, околу 90%, 90%. Над 90%. Така да, јас ќе се вакцинирам како што изгледа, доколку нешто се смени, ќе известам јас, на Инстаграм постојано известувам кога има нешто ново, и самиот акт на вакцинирање, најверојатно ќе го снимам, па ќе го објавам. Така, ви благодарам, доктор Трајковски.